Извинете. Јас не сум член на оваа комисија, но како еден од подписниците, односно барател на надзорната расправа, сосем кратко, бидејќи не сакам да должам, затоа што римјаните имале едно правило кое вели немо iudex in causa sua, никој не може да биде судија во собствен спор, бидејќи левица е оштетена во случајот на Евростандард банка. Ние може би имаме и најмалку право да зборуваме затоа што ќе бидеме пристрасни. Верувам дека опозицијата го предлага, но верувам дека мнозинството ќе го поддржи, затоа што како опозиција имаме и други инструменти во случај на неподдршка, кои би оделе не случајно основот по кој што одије преку комисијата, па потоа до председателот во случај на недобивање поддршка, но мислам дека разумноста ќе превладае и кај владеачкото мнозинство и дека ќе го поддржи овој предлог. Во поглед на датумот сметам дека што побрзо тоа подобро. И за мене е контроверзно листата на гости кои би ги сослушувало комисијата. Имено сметам дека треба да се опфати гувернерката по службена должност, секако. Потоа, собственикот Трифун Костовски мислам дека е пожелно да биде викнат, затоа што и самиот се обрати со писмо до пратениците. Потоа, стечајниот управник, кој што од моите сознанија и средбите, бидејќи остварив три средби со Сдруженијето на оштетени штедачи, мислам дека го сметаат за стручен и во дејноста, бидејќи сепак е ова стручна проблематика која што ние не многу имаме искуство со стечеј на банки и со таа стручна економска терминологија. Потоа да има, предлагам еден од Сдруженијето представник, од овие луѓе кои што имаат сериозни маки понатаму како би продолжиле да функционираат, бидејќи од разговорите со премиерот, прво им било кажано дека по примерот на Алфа С, Лавци и ТАТ ќе биде донесен лек специјалис, за да на втората средба со премиерот им биде кажано дека ММФ и Светска банка тоа не го дозволуваат, што значи дека тие се извисени. И предлагам да има еден стручен човек, значи професор или некој кој предава банкарство или нешто што е стручно на оваа проблематика, значи 4 до 5 луѓе кои што би дале импут, од кој што понатаму би можеле да произлезат и не само специјален закон за обештетување, но и законски измени. Еве една од оние кои ми ги предочија и кое вреди да се размисли за законска измена е приоритетот на наплата, односно на исплата на фондот за осигурување депозити, кој што во случајов, колку што ми е мене познато од извештајот на стечајниот управник, кога ќе се намери фондот, не останува веќе пари да се намерат останатите, што е сериозна пречка за довербата во банкарскиот систем од аспект на тоа што фондот како осигурител на малтене компанија, но во државна собственост, веќе прима полиси, практично веќе прима пари од банките, за во случај на криза да ги редистрибуира тие пари. А сега, кога тој ги редистрибуира, зошто би го заземал местото на реално оштетените, кои после неговото намирување воопшто нема да остане пари за нив? Дали ме разбирате? Тоа е како една приватна компанија, например, вие имате полиса за осигурување, се осигурувате и плаќате за тоа во случај на ризик. И во случај на ризик, таа да си ги намирува прво пред вас како оштетен, што е малку нелогично. Значи, тој фонд постои баш за вакви ситуации, кога имаме криза на системот или потврлање на некоја банка, да ги обештети луѓето и потоа тие да си се обештетуваат од капиталот на банката, а не фондот. Фондот за тоа прима пари или капитации, како се викаат стручно, од самите банки. Значи, мислам дека оваа расправа може да не наведе на прав пат во поглед на идни законски измени, не само на лек специјалис за обештетување, туку и на промена на законот за банки и законот за фондот, и затоа апелирам да биде што е можно побрзо. Ви благодарам.